Come on, movie lovers! Come on, we have every kind of movie. We have Macedonian movie. We have French movie, Russian movie. We have every kind of movie. We have blue movie, velvet movie, yellow movie, scary movie, and scary movie. And we have black and white and color movie. If we don't have it, you don't want it. Come on, movie lovers! Знаеш кой дата ме денеска? 24.9. Кой има фестивал во Битола? Враќа Манаки. А да знаеш што можеме да направиме? Например, можеме да го... А, знам! Што? Што? Шминка! Имаме знак! Имаме топен репер! Не претерувај! Ајде, окей? Глупци, дали може? А така пишуваше во сценарио. Ајде, те молам, вратите се на позиција уште еднаш, кај идеме! Од почеток, а? Од почеток! Со, идеме со вас, сена. Ајде. Спремни, да! Ајде. Камера! Акција! Те сакам, Клајд! Знаеш кој датум е денеска? Не! 24 септември. Па? Па има фестивал на филмска фотографија во Битола, Манаки. Па? Па можеме да го убиеме жирито. Можеме да го убиеме жирито? Да, и можеме да ја вземеме наградата и можеме да си ја шутнеме после награда. Може. Може, може. Тоа се многу пари. Да. У, да, да, да. И ке ги трошиме. Стоп, стоп! Крак, е, што е се? Ова нема во сценарио, дечки. Па напишете друго сценарио. А да провериш ти што има во сценарио? Ајде, ајде, соберете се малку, идеме на друга сцена. Ајде, молам во клуб. Ја, молам. Малце само... Па нема, шминка! Господа! А некој да ми помогне да излезам од ковала. Добре, добре, сега. Ајде, Ирина, повели. Тони на позиција. Браво, значи, браво. Браво. Музика може? Добро изгледам. Одлично. Само дај еден холивудски шарм. Спремни? Идеме? Камера? Клапа? Акција? Play something old, Sam. Play. When time goes by. Play it, Sam. I will help you. Na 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 na. Sing, Sam. Just a kiss, a sigh.
lovers move. They still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings, as time goes by. You must remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. You find the usual suspect. Five criminals, one lineup, no coincidence. In a world where nothing is what it seems, you've got to look beyond. Главен на оваа сомнителна група, која себе си официјално се нарекува жири, е незиниот председател, господинот Вили Куран, познат уште и како директор на фотографија од Франција, вице-председател на Асоциацијата на филмски сниматели. Габор Медвиги, член и активист на Унгарското здружение на сниматели. И покрај тоа што минатата година беше обвинет и осуден со бронзена камера 300, тој успеа да им избега на нашите служби. Олинка Виштица, продуцент и главен осомничен за Меѓународен филмски фестивал во Мотовој, Хрватска, каде се води под псевдонимот директор. Тони Коста, директор на фотографија, председател и основач на Португалското здружение на сниматели. Меѓу другото, обвинет и за корумпирање на младите филмски автори низ светот, представувајќи се како професор по камера. И конечно, најопасниот Милан Влајчич, еден од водечките филмски критичари во Србија и Црнагора, и како таков има учествувано во повеќе меѓународни жирија како ова нашево и на повеќе фестивали. Ги прогласувам за виновни и им изрекувам казна од 5 дена притвор во Битола и будно гледање на филмовите во конкуренција на овој 24. Интернационален фестивал за филмска камера Браќа Манаки. Толку е, така? Мала, идеме на следна сцена. Добро. Дај. Повелете, да. Сте расположен за едно кругче низ Битола, не? Битола е за уживање. Битола е за уживање, да. Добро, вие сте дипломиран актер. Бевте директор долго време на Битолскиот театар. И сега сте министер за... за... култура. Добро, како е од другата страна на културата? И тоа се може да се качи на овој начин и на друг начин. Некој дори сака да кажа дека овие времења и не се така добри за културата, меѓутоа јас сум упорен. Мислам дека реформите ќе започнат. Тоа нема да се допадне на многу луѓе. Не гледам кај во сам. Среќа. Предпазливи се граѓаните на Битола. Да. Добро, ме интересира уште нешто друго. Долго време кај нас се снимаше по еден и пол филм на 5 години. Дали сте вие расположен да направите една инверзија, да се снимаат по 5 филма во една и пол година? Јас сум убеден дека тоа ќе оправиме. Знаете, со нашето учество е Ерумаж, со тоа што ќе избојуваме подобри средства, по-квалитетни средства за играни филмови, но и тоа и за сите други, и за документарни. Мислам дека иде и по-добро време и филмските работници имаат
зошто да исчекуваат. Имаат на што да се надеваат. Да, па желбата секогаш. Имате добра да... волја, гледам. Да. И сега уште да ми кажете кој ви е омилен филм. Унат. Па добро. Би го сакал вака секогаш го споменот ми е Волча ноќ, значи филмот каде што мојот татко, Стрико, таткото на Чоревци и многу актери, вака пионери на македонскиот филм учествува и то, секогаш кога се прикажува сакам го сакам да го гледам, меѓутоа сигурно ги сакам и филмовите на Милчо Манчо. Имам јас уште едно прашање кое ќе го чуете само вие. Може. Чао, многу ви благодарам. Ајде, шминка. Пала, чао. Што е сега? Чекајте, излезам прво. Добро, добро. Кај ми се? Кај ми се моите литови? Bonsoir, messieurs. Attendez. Pouvez-vous nous dire en quelques mots la différence entre l'esthétique française et américaine au cinéma, s'il vous plaît? Je ne crois pas qu'il y en ait beaucoup. Non, non, parce que simplement chacun s'inspire de son pays. Mais pour, en ce qui concerne la technique, c'est la même chose. Ok. Avez-vous un film préféré, monsieur? Est-ce que j'ai quoi? Un film préféré. J'en ai, mais je ne vais pas le dire, parce que sinon les autres vont être jaloux. Merci beaucoup, monsieur. Merci. À Sega. Тргни ми се више. Пак. Стопати. Може? Може. Така. Памтиш? I'm singing in the rain. Just singing in the rain. Such a beautiful day. And I'm singing. Стоп! Стоп! Каде кореографот? Па немаме кореограф. Ама сами си ги измишляме, нема никој овдека. Па гледам дека сами си измислувате. Дајте ве молам оваа сцена спремете конкретно. Е па добро, па не чини ова, не е добро. Не е добро. Воопшто не е добро. Тони. Добро, добро, готово. Михајловски, ве молам. Си кореограф, платете си го и донесете го тука. Ве молам да се спремиме за следната сцена. Не, јас ќе почекам, вие договорете се, јас тука уште некој саат време можам да седам. Јас се извинувам екипа, дали може за следната сцена? Ај не викајте ве молам. Треба сцена снимаме. Ајде. Титко! Молам тишина на сет.
ќе се вратам. Не можам веќе да чекам. Немој бе такви работи, немој, немој. Не боли колку да нема. Ама зашто мене такви работи, кажете, зашто мене такви работи? Немој мене такви работи. Ти ја заби твој се? Мој се. Епа чувај ги, знаеш. Знаеш дека малку работи ти останаа на крај, нема време за играње. Сакаш јагоди? Што да мислиш? Јагоди дали сакаш? Па нема на јагоди у сценарио никаде. Уј, сценарио никаде не пијало. Стоп, застани. Јас си го измислив тоа. Епа зашто си смислуваш работи? Затоа што сакам да импровизирам. Ало, има ли режисерот дека има сценарист? Нема јагоди у сценарио, зашто она спомнува јагоди? Од кај ти текна сега јагоди? Моја импровизација. Од кај ти текна јагоди? Па не, Пазарова, дајте ми кило јагоди, дај ми кило красавици. Ајде молам некој нека му каже да не ми се дере. Ајде овој филм снимање на јагоди, зашто јагоди? Ајде тишина, некој да му каже да не ми се дере. Нема да ми се дере. Какви јагоди не ми импровизира овде, зашто ми импровизираш? Тони. Зашто ми импровизираш? Најди се, најди се на. Ти Дејан Дуковски ли? Дејан Дуковски. Дејан Дуковски. Дејан Дуковски. Тишина, бе. Тоа сум го видел Дејан Дуковски. Ајде мири се Ирена. И полував од тебе. И најди ми нов партнер. Тишина. Тони. Мајде бе таму. Дали може Тони Митричевски и Антонио Митричевски да го замени Тони Михајловски во оваа сцена? Може, може. Повелете. Повелете. Михајловски, фала, слободен сте за вишена. Уреде, уреде. Простете, јас сум сега малку така, нервозна. Сега би сакала да ви го представам овој господин, со чиј филм вечерва ќе се отвара фестивалот Браќа Манаки. Филмот се вика како Лош сон. Како е да се работи со луѓе кои доаѓаат од различни страни на светот? Зошто повторно тоа? Па мислам дека е големо искуство. Се купуваат некои работи од другите, се разменуваат искуствата, на некој начин се збогатува и самата техника. Значи, тие копродукции се сепак многу важни за сите земји. Посебно за нашата, мала. Добро, а што е толку посебно во полската филмска школа? Па мислам дека посебно нешто може би нема толку колку што таа школа даде режисерски имиња и стиматарски имиња кои се познати широм светот. Полански, Анже Вајда, Зануси, Кештовски и така натаму. А како тоа не се сетивте на мене кога го правевте кастингот за филмот? Да бидам искрен, тебе те рачунам за следниот проект. Да. Сигурно. Абсолютно. Нема лажење. Договорено. Нема лажење. Наташа, мислам дека ме лаже. Не може, мислам. Најди ми нов партнер. Ја не можам, не можам веќе вака, мислам со импровизации цело време. Не можам, тебе не снимам, разбираш, не снимам, не играм вака. Само ме лажат цело време. Мислам, мола е јавно до пиле и на кулове, ке играш. Мене младоста ми помина дури ме викна до филма. Не можам, не ме интересира ме Наташа у семе. Ја не собери екипа, стоп! Крај, идеме на друга локација. Фала на цела екипа. Значи имаме пауза, 3 минути. Влегуваме внатре и продолжуваме таму. Ајде! Почитувани дами и господа, го проследивте ова инвентивно шоу кое беше подготвено за почетокот на отворањето на годинешниот фестивал Браќа Манаки од организацијата на фестивалот. Реков, ова е само првиот дел. Манифестацијата на свеченото отворање продолжува внатре. Кога се очекува да се додели златната камера 300, како што можевте да забележите, овде младите синеасти се обидоа да направат една забава, инвентивно, професионално и духовито, низ неколку светски антологиски сцени, низ легендарни филмови, да не подсетат на историјата на филмот, но и да ја отворат филмската магија, да ја расветлат работата зад камерата, така што реков низ неколку антологиски сцени не поведоа и не ги представија гостите на овогодинешниот фестивал Браќа Манаки,
петчеленото меѓународно жири. Исто така протагонистите на Како лош сон, филмот од во македонска продукција со кого ќе се отвори годишниот фестивал. Се разбира тука проговори и министерот за култура Благое Стефановски. Оно што можам да кажам е дека денот денес засега до овде сепак на фестивалот беше посветен и помина во знакот на големиот директор на фотографија Раул Кутар, доајен од Франција, кој е потпишан во друштвото на основачите на новиот француски бран, заедно со Годар, со Шаброл, со Трифо. Господин кој е можеби скромен, но пресретлив со новинарите, со синеастите кои предпладнево беа со него во, на портретот во средбата со големиот автор кој за жал заминува утре, но е среќен што ја добива оваа награда. Велам скромно, бидејќи коментира дека сепак за сите награди смета дека виновни се режисерите. Значи, пред преминувањето до салата во Домот на културата на фестивалот Браќа Манаки, доделувањето на големата награда за животно дело на Раул Кутар, Златна камера 300 и свеченото отворање, ние ќе проследиме неколку акценти и факти кои говорат за нивото и репутацијата што фестивалот ги има, а кои ние ги проследуваме со години и се превземени од документацијата на македонската телевизија. А можам да кажам за гледачите кои го следат овој директен пренос, ако сакаат да уживаат, во камерата на господинот Кутар на македонската програма на првиот канал во 22 часот ќе биде емитуван филм зад кој е тој подпишан, се вика Предпоследниот бакнеж. Истинска филмска атмосфера, што подразбира многу гости, нови, познати и нам помалку познати синеасти од Европа, вечера во Битола е отворен 14-тиот фестивал на филмската камера Браќа Манаки. По самостојувањето на земјава, овој фестивал, како што е познато, доживеа прекин со можност за замирање. Но еве, македонската културна јавност, особено во филмската сфера, го покажа својот професионален однос кон традицијата, зачната од првите сниматели на Балканот. И во нивна чест, а и во чест на како што при отворањето рече артистот Борис Чоревски, силината на филмската уметност и креативноста на снимателската визија, овој фестивал продолжува со слоганот «Нов поглед». Саймон Пери, личноста што го направи возможен филмот пред дождот. Саймон Пери, пријател на Македонија и на Вардар филм. I just said that it's a big pleasure to have you for the first time here in Macedonia. Напоменам дека сме среќни што сте овде и тоа трет пат. Би сакала за почеток да ми ја кажете вашата импресија за атмосферата на годишниот фестивал. Но особено ме интересира дали го забележувате новиот концепт на организација на фестивалот. И за мене е, знаете, задоволство што сум овде по трет пат. Малку е тешко да оценувам, бидејќи кога прв пат дојдовме пред 2 години овде, без на работа. Го работевме филмот на Милчо Манчевски пред дождот, така што мојата посета на фестивалот беше кратка. Минатата година беше незаборавниот момент на премиерното прикажување на филмот пред дождот овде во Битола. А годинава дојдам специјално за фестивалот. Немам свој филм овде, но учествувам во филмската работилница. И имам впечаток дека организацијата е значително и очигледно подобра. Атмосферата и заинтересираноста на граѓаните од Битола и оние што доаѓаат од Скопје да учествуваат е повеќе од оптимизм.
пианистичка. Се забележува поголема доверба кон програмата и да, постои голем интерес за овој фестивал. Првонаградениот директор на фотографија, бразилецот Валтер Карвалјо, по чие филмско остварување Железничка станица ќе се памети овој 19-ти фестивал, можеби најавтентично го опиша значењето на манифестацијата. Con Foreland, esse prémio, ele para mim é mais importante que o Oscar, porque é um festival da imagem, um festival da fotografia e ganhar um prémio aqui. Очите се прозорци на душата, а единствениот човек што може да ја доближи душата во филмот е директорот на фотографијата. Се зборовите на легендарниот светски снимател, шведјанецот Свен Никвист, најпочесниот гостин на фестивалот, добитникот на наградата за животно дело Златна камера 300. За целта на гостувањето на Никвист, неговиот син изјави. Тука дојдов за да го придружувам татко ми и да снимам еден дел за документарецот што го работам за него. Тоа е голем проект за неговиот живот и кариерата. Соработувам со големи продуцентски куќи од Шведска и убаво е што во проектот ќе се види Битола и овој фестивал. Полн со искуство, поради своите повеќе од 60 години работа зад камерата, многу награди, меѓу кои и два Оскари за филмовите Синови и Љубовници и Слава, и престижната награда на Британската академија за филми за телевизија, Фреди Френсис, еден од најпрестижните представници на Британската филмска школа, на денешната средба со дел од својата публика, отворен за разговор, но и за пренесување на дел од големото филмско знаење. Мислете само на приказната што ја снимате и замислете како би сакале да ја видите на екранот. И така направете. Немојте само да користите светло и да осветлувате. Секое светло што ќе го поставите мора да има одредена причина. Ме трогнува секоја добиена награда и за сите овие години ми беше мило да сватам дека постои одредена почит за моите напори во визуелното. Она, пошто ќе се паметат петте фестивалски денови на Браке Манаки 2002, е присуството, средбите, разговорите со две филмски легенди на 20-тиот век. Во Битола, во Македонија, дојде, како што самиот вели, сега пензионираниот, Тонино Деликоли, еден од петте најголеми живи директори на фотографија. Пивок, мал пораст, духовит и отворен италијанец. Прецизен и шармантен во односите со јавноста. Веднаш да кажам дека низ негово око се снимени 186 играни филмови, работи со Пазолини, Фелини, Серджо Леоне, Луи Мал, работи од Тото до Бенини. Организацијата на овој редок еснавски фестивал со изразено чувство и такт од година во година систематски работи на анимирање на снимателите од светот, на ширењето на мрежата, поддржувачи на оваа професија, правејќи ги едно семејство. Така, по многу години чекање на слободно време, овој септември бехме почестени и од холандјанецот Роби Милер, награден со бронзена камера 300 за Спротив брановите. Студиозен господин го предводеше и жирито, задоволство што нескриено го искажа останатите членови од интернационалната петчлена група. Широката јавност Милер го познава по Парис, Тексас или Буена Виста Сошал Клаб на Вендерс, надвор од законот мистериозен воз на Джармуш, спротив брановите танчер во темнината на фон Триер. Овие уметници кои со својата филмска лента исцртуваат трајна повеќеслојна историја на уметноста на 20-тиот век, овде беа лауреати понесувајќи ги Златната камера 300 за животно дело Деликоли и Златна камера 300 за особен придонес во развојот на кинематографијата Роби Милер. Покрај нив, фестивалот на филмската камера Браке Манаки беше домакин на уште 20-тина гости, сниматели, теоретичари, новинари од странство, бројни автори од Македонија. По големо присуство на младите поради нововведената студентска програма. Така што изминатата недела во Битола имаше услови и беше прилично живо. Иако секогаш постојат забелешки, чија конструктивна страна би требало да се чуе.
Фестивалската подмладена организација од Друштвото на филмските работници на Македонија и директорот Томи Салковски ја продолжуваат традицијата. Ова е сам по себе херметичен фестивал, специализиран во старт. Нуди работилници и портрети кои годинава има ретка привлечност по темите, новите технологии и богатиот опус на авторите, соработката со Еурека, со Dolby Stereo. Страста доаѓа со работа, настрана фактот што тоа е мој занает, кој што јас го одлучив за целиот мој живот. Тоа, ако може да сватите, јас сум инстинктивен. Ке тути били ги мја не надоја, но жена тра речено, затоа што сите оние кои што ме повикаа, ме познава по моите дела на кои што има работено. Пој, по мио карактер, по чогуќе. Са надо да кордовам тупно се. И поради мојот карактер, кој што е помалку игрив карактер, секој се успеав да се сложам со сите. Концертот ќе ноде и контраци, но танто пред дјорани ја фачевамо, бајќи фачева тропе уре. Со Серджо Леон имавме само проблеми во однос на салатницата, затоа што тој губеше наистина многу часови. E quindi Polaski bene perché facevamo un orario francese, cominciavamo a mezzogiorno e finivamo alle 7:30 di sera. Со Полански беше во ред затоа што работевме по француско време, односно започнувавме некаде околу пладне, завршувавме околу 7:30 часот по пладне. Tutti i miei contrasti con le produzioni, con le ditte, per gli orari di lavoro che erano troppo forti. И сите мои спротивставувања, дали со продуценти или со други, се должеа на сатницата, односно на преголемото губење, преголемото трошење на часови на работа. Perché con 8 ore di lavoro, se ognuno sa fare il suo mestiere, sono molti. Затоа што 8 часа работа, доколку секој знае да си ја заврши својата работа, се многу. Like a falling star, some kisses wind. Наградата за особен придонес. Ladies and gentlemen, do you feel well? Come on, ça va?
even if I see the sea water come back. I'm your host and so you welcome and bienvenue, a welcome in cabaret, oh cabaret, to cabaret. Господа, надвор животот е навистина многу грд, меѓутоа затоа овде животот е навистина многу убав. И девојките ми се убави, и бендот вечерва некако ми убав, па дури и вие сте ми некако многу, многу убави. И сега да ви ги представам нашите прекрасни кабаретски девојки. Ејми, Кристине, Хелга und Инге! Затоа, верувајте ми, надвор е ладно, овде е топло. Ние секоја вечер се бориме со нив, да не го фрлати последното парче облека и вечерва. Ве молам, останете со нас, може би вечерва ќе изгубиме. Welcome! Thank you. Сега, дами и господа, да ви ја представам единствената, најдобрата од сите, неповторливата Ирена Ристич. Аплауз! Добре дојдовте на 24-тиот интернационален фестивал на филмската камера Браќа Манаки. Welcome to the 24th International Film Camera Festival Manaki Brothers. Денес на 24 септември, по 24 пат, ќе започне празникот посветен на луѓето зад филмските камери, оние кои времето го мерат во слики, 24 квадрати во една секунда. Директорите на фотографија. Today, on September the 24th, the feast dedicated to the people who work behind the film cameras, those who measure time in pictures, 24 frames per second, the directors of photography, will begin for the 24th time annually. Новој фестивал, ке имаме можност да видиме 12 филма во официјалната конкуренција за награда за најдобро кинематографско остварување. Три од нив ке бидат наградени со златна, сребрена и бронзена камера 300, за кои ке одлучува нашето петчлено интернационално жири. Да ги поздравиме! At this festival, we will have the opportunity to see 12 films in the official competition for the award of the Best Cinematography Achievement. Three of them will be awarded with gold, silver and bronze camera 300. And that will be decided by the five-member international jury. Let us greet them again. Thank you.
Дами и господа, вечерно во името на Друштвото на филмските работници на Македонија и Фестивалскиот совет, традиционално ќе биде доделена наградата за животно дело. Вечерва со нас е еден од најголемите живи директори на фотографија. Човекот кој својот естетски израз го градеше заедно со Трифо, Годар и ни филмовите на новиот француски бранд, човекот за кој нито една позиција на неговата камера не остана недостапна. Тој веќе 50-тина година господари со светлина, создавајќи го современиот европски филмски лик. Дами и господа, господинот Раул Котар. Ladies and gentlemen, tonight, on behalf of the Festival Council and the Film Workers Society of Macedonia, the Life Achievement Award will be traditionally presented. Here with us tonight is one of the greatest living director of photography, the man who built his aesthetic expression together with Trifo and Godard through the films of the latest French wave, the man for whom neither position of his camera remained unreachable. For 50 years already he rules with the light, creating the contemporary European expression. Ladies and gentlemen, Raoul Coutard. Фестивал е посветен на оние луѓе што својот живот го подарија на светлината. Ова вечер имаме чест да биде со нас еден од најголемите мајстори на филмската илузија. Господине Кутар, со големо задоволство за се она што го оставивте позади себе и што ќе го ставите во следните години, имам чест да ви ја врачам златната камера 300 како еден мал споменик за вашето големо дело. This festival belongs to the people who dedicate their lives to the light. This year we have the honor to host one of the greatest masters of the film illusion. For everything you have left behind and for everything that you will leave, it is my pleasure to present you with the golden camera 300. As a small tribute of your work. Je suis obligé de vous remercier, mais en même temps, je voudrais dire que le cinéma, c'est aussi comme un certain sport, un sport d'équipe. On n'est jamais tout seul pour faire un film. Родно, тој е приморан да ви заблагодари нормално и вели дека кинематографијата е еден вид на спорт, каде што се работи екипно и е тешко да се работи сам. Alors, je remercie tous les metteurs en scène et toutes les équipes de cinéma avec lesquelles j'ai tourné. Им се благодарувам на сите режисери и сите директори на фотографија со кои што досега работал. Parce que sans eux, je ne serais pas ici. Бидејќи без нив тој и не би бил вечерва тука со нас. Et je vous remercie de votre accueil et de votre gentillesse. Merci. Тој ви благодари за вашето гостопримство и за вашата и за вашето гостопримство и за се што направивме за него. Сега, дами и господа, го поканувам министерот за култура на Република Македонија, господинот Благоја Стефановски, да го отвори фестивалот. To invite the Minister of Culture of the Republic of Macedonia, Mr. Blagoja Stefanovski, to officially open the festival. Дами и господа, почитувани гости, љубители на филмот. Фестивалот на филмската камера Браќа Манаки има посебно место во рамките на македонскиот културен простор, но и посебно место на филмската мапа во Европа. Причината е едноставна и важна, без оглед на тоа што дури и оние што живеат филмот понекогаш и на неа забораваат. Филмскиот снимател е најстарата филмска професија.
Во историјата на кинематографијата се почнува со човекот што стои зад камерата. И не постои друга професија која е толку цврсто и нераскинливо поврзана со исконската природа на филмот, како што е професијата на снимател. Во повеќето национални кинематографи, првите сниматели се во исто време и кинематографи, пионери на филмот, но во исто време се и сценаристи, режисери. Такви се и нашите битолски браќа Јанаки и Милтон Манаки. Пред речиси 100 години, само 10 години по првите филмски кадри снимени во Париз, камерата 300 на битолските браќа за прв пат на овие простори направи снимки на животот во Македонија, на нашите обичаи и обреди. Македонската кинематографија со тоа беше втемелена како прва на словенскиот југ, а тој момент означи почеток на една долга традиција кон која погледнуваме со гордост, традиција која не прави посебни и која не отвора кон светот. Токму затоа, овој фестивал, со оглед на неговиот интернационален карактер и на угледот што го има во филмскиот свет, секоја година одново дава придонес за нашето отварање кон светот и за сближување на различни култури и кинематографии и секако представува значајна можност за соработка на нашите филмски работници со своите колеги од странство, што со воиднина несомнено ќе резултира и со конкретни нови заеднички проекти во областа на филмот. Тоа е причина поради која јас со гордост, како битолченец и како македонец, ја поздравувам оваа манифестација и посакувам успешна работа и долг фестивалски живот. А сега, дами и господа, пред да му се препуштиме на уживањето на филмското платно, би ја поканил на сцена екипата на филмот како лош сон. And now, ladies and gentlemen, before we give ourselves to the screen, I would like to invite on the stage the team of the film Like a Bad Dream. Искра Ветерова. Владимир Анастасов. Верица Мелевска. Ертан Шабан. Дејан Дуковски. Патриција Каранта. Лорис Курчи. Иван Бартин. А сега можеме да му се препуштиме на уживањето на филмот како лош сон, нели, во режија на Антонио Митричевски. Доколку има режисерот да каже нешто. Добро вечер на сите. После светската премиера во Монтреал, еве сме во Битола. Значи, ова е европска премиера на филмот како лош сон. Задоволство ми е да ве поздравам и чест ни е што сме тука заедно со вас. Дозволите да кажам неколку реченици за филмот како лош сон. Сакав не да ја прикажаме ситуацијата после растурањето на Југославија 90-тите години, после тие братоубилачки војни, главниот јунак се враќа, али не може да воспостави нормален контакт дури ни со својата сопруга. Он е на границата на лудило. Овој филм со кој сакавме да покажеме разореността на човечката душа денеска. Другиот лик, Иван, студентот,
koji odi da uči jedan evropski jurant, može da bide Vijena ili bilo koji drug, uspjeva da se vrati doma mimo site premrežja koje gdje živova tamo. Da ne raskažu vam mnogo, bi poželio vam prijatna projekcija.